типски Стипион инвестираше 750 000 денари за збогатување на возниот парк. Сега направивме набавка на една земеделска машина, трактор заедно со прикалица, кој што верувам дека во едниот период во голема мера ќе ни ги олесни овие работи на одржување конкретно на улиците, а исто така набавивме и еден приклучен елемент за тракторот, тоа се работи за ѓубре фрлачка, позната и на која адаптирана за условите кои што ние ќе користиме во зимската програма. Освен одржување на патишта, надлежност на Стипион е и наплата на паркинг и контрола на паркирањето во градот. Ова значи дека над предпријатието му е потребна и ПАЕК служба. Но дали и кога евентуално би се набавило и вакво возило? Набавката на ПАЕК служба може би ќе се задржи. Во преговори сме со градоначалникот на општина да видиме дали може да имаме некоја донација за ПАЕКот. Од друга страна, треба да видиме во кој правец ќе оди и со самото паркирање. Веќе ќе имаме состанок на управен одбор, каде што имаме предлог на измени на цените, каде што со самото намалување на цените, под популярни цени, верувам дека и граѓаните малку поодговорно ќе се однесуваат кон паркирањето во градот. Инако, Штипски Стипион одржува 110 км локални патишта и улици, а ова е прв пат по повеќе од 20 години да инвестира во набавка на ново возило.